Европското фудбалско првенство, 17-то по ред, започнува во Минхен со натпреварот меѓу Германија и Шкотска и ќе трае до 14 јули, за кога е планирано финалето на Олимпискиот стадион во Берлин. Италија е бранител на титулата. Во претходното издание ја победи Англија во финалето по изведување пенали. На турнирот ќе учествуваат 24 екипи поделени во шест групи, ќе се одиграат вкупно 51 натпревар. Во групата А ќе играат Германија, Шкотска, Унгарија и Швајцарија. Во групата Б, Шпанија, Хрватска, Италија и Албанија. Во групата Ц, Словенија, Данска, Србија и Англија. Во групата Д, Полска, Холандија, Австрија, Франција. Во групата Е ќе играат Белгија, Словачка, Романија и Украина. И во групата Ф, Турција, Грузија, Португалија и Чешка. Грузија е единствената селекција што дебитира на европските првенства, додека Украина и Полска се квалификуваа од баражот. Двете првопласирани од секоја група, заедно со четирите најдобри третопласирани селекции, ќе се пласираат во осмина финалето, потоа следува четвртфиналето, полуфиналето и финалето. Победникот на Евро 2024 ќе се бори против шампионот на Јужна Америка во 2025 година.